последниот месец стартува реконструкцијата на автопатот Велес-Скопје. Целосно ќе се реконструира оваа автопатска делница на коридорот 10, долга 24 километри, изјави премиерот Груевски денеска при посетата на Велес. Реконструкцијата ќе трае околу една година и ќе се инвестираат 6 милиони евра. Паралелно со тоа ќе се работи и на реконструкција на делницата Велес-Кадрифаково, главниот регионален пат кон Источна Македонија. Предлагам да ја слушнеме изјавата на премиерот Груевски. За Велес има два значени патни правци кои што мощне брзо ќе почнат да се реконструираат. Некои од нив се почнати. Значи, првата е Велес-Скопје, 24 километри, инвестиција вредна околу 6 милиони евра, која ќе почне во втората половина на следниот месец, значи втората половина на јули. И треба да заврши во еден период од една година и ќе биде целосна реконструкција на автопатот Велес-Скопје, откако веќе заврши реконструкцијата на автопатот Скопје-Велес. Втората значена за Велес е реконструкција со проширување на патот Велес-Кадрифаково, кој што е главната спојница со Источна Македонија, пат кој што е доста оптеретен, затоа што е главниот влез за Источна Македонија. Инвестицијата на делницата Велес-Кадрифаково ќе изнесува вкупно околу 15 милиони евра, покри целосната реконструкција, ќе се прошири патот уште со една лента. Груевски денеска обелез ги најави инвестициите во железничкиот сектор, набавката на новите товарни вагони и патничките возови и инвестициите во железничката инфраструктура. Како што веќе слушнавме, на почетокот на предходната владина седница покри одлуката за бесплатната изработка на елаборатите за социјално ранливите категории граѓани, се донела одлука и да се изготви регистар на цени на земјиштето, преку кој регистар секое земјиште на територијата на Република Македонија ќе има собствена просечна цена. Таа ќе биде достапна на интернет страната на катастарот, преку која ќе може да се направи целосна анализа колкава е вредноста на одредено земјиште. Исто така, на таа седница се донела одлука и за воспоставување на електронски шалтер на катастарот. А денеска, токму така, премиерот Груевски беше во Велес, каде го предаде во потреба новиот театар, изврши увид на реконструкцијата на мостот Гемиџи, инвестиција, односно проект на Агенцијата за државни патишта и го пушти во потреба новиот терен на градскиот стадион. Тоа би било се во ова кратко јавување од Велес, со повеќе информации во следните вести.